Граѓаните на Кочани се вклучуваат кон собирањето на подписи кој го организира иницијативата за чист воздух. За неполни два дена, односно вчера и денеска, се собрани над 1000 подписи од граѓаните на Кочани кои даваат подршка за да продолжи борбата и да се реши проблемот со загадувањето на воздухот, изјави Орце Николов од одборот за чист воздух во Кочани. Денеска, како и вчера, собираме подписи против загадувањето од Paper Mill и другите загадувачи од Кочани. Задоволни сме од собирањето на подписите. Гледаме дека граѓаните на Кочани се на наша страна, дека многу граѓани кои не били на протестите доваѓаат, ни даваат поддршка и сме во добра насока сега за сега. За жал, институциите не функционираат како што треба. Препуштени сме сами на себе ние граѓаните да на оваков начин да одвојуваме од нашето слободно време, од времето од нашите фамилии за да постигнеме нешто, за да дишеме чист воздух, право кое го следува секој човек. Граѓаните својот подпис ќе може да го дадат и во наредните денови, а потоа собраните подписи ќе бидат доставени до странски амбасади и институции, се со цел да се реши овој проблем со кој се соочуваат кочанчани веќе подолг период. Ќе продолжиме уште недела до две и тие подписи ќе бидат доставени до амбасадите, за да имаме еден вид писмена достава дека сме ги сите демократски потези изодиле и сега ни преостанува само уште тоа. Инаку на 30 март локалната самоуправа на Кочани на барање иницијативата група за чист воздух закажаа граѓанска трибина во врска со Paper Mill. Од иницијативата истакна дека доколку не се исполнат нивните барања ќе се организира нов масовен протест, а како следен чекор е поднесување на тужба до Европскиот суд за човечки права во Страсбург.